Зоки, како што сите ние го викаме, секогаш беше со нас и секогаш беше за нас. Ајде, ние во овој миг да бидеме за него, кога тоа му е најпотребно. Учениците од Пијанечко-Малешевскиот регион пееја во чест на Зоки. Полна сала „Хуманост“ се собра вчера вечер во Домот на културата „Јане Сандански“ во Пехчево. Хуманите Пехчевци, Делчевци и Беровчани дадоа поддршка на Зоран Двојаковски од Берово, кому му се потребни средства за операција и опоравување од тешката болест која го пресретна во неговите млади години. Во хуманитарниот концерт кој го иницираа наставници и ученици од Основното општинско училиште „Ванчо Китанов“ од Пехчево, учество зедоа покрај нив и ученици и професори од средните општински училишта „Методи Митевски Брицо“ од Делчево и „Јацо Русковски“ од Берово. Хуманитарна акција, и тоа хуманитарна која беше предвидена за крајот на месецот, ама бидејќи еден наш сограѓанин, односно граѓанин на Берово, му се потребни средства, решивме овој концерт да го убрзаме и да го направиме токму сега, односно оваа недела. Сакаме да испратиме порака дека нашите ученици од трите училишта, „Методи Митевски Брицо“ Делчево, „Ацо Русковски“ Берово и „Ванчо Китанов“ Пехчево, дека и нашите деца преку своите таленти сакат да ја покажат својата хуманост. И ние учениците со своето учество овде сакаме да придонесеме да се соберат повеќе парични средства. Сакаме да ја покажеме нашата хуманост. Ве повикуваме и вас на апел да донирате колку можете за нашиот пријател Зоки. Тој секогаш беше тука за нас, па сакаме и ние да бидеме тука за него. И децата знаат да бидат хумани, доволно е само малку да се поттикнат и мотивираат, истакнаа директорите на училиштата учесници, горди на своите ученици. А вакви хуманитарни концерти би сакал да се изведуваат и понатаму, не само во Малешевијат или Пијанецот, туку ширум Републиката. Само ќе кажам дека многу сум горд со учениците од нашето училиште, а исто така сите директори треба да се гордеат со нивните ученици. Јас се чувствувам прекрасно кога си дел од еден таков настан, поддршка и до нашите ученици, до сите ученици, учесници, до сите наставници кои што несебично се вклучија во таа хуманитарна акција. И пратеничката Сузана Секуловска даде свој придонес во хуманитарната акција „Да му помогнеме на Зоки“. Во насока на поддршка на нашиот сограѓанин Зоран Двојаковски од општина Берово, еве вечерва дојдовме да му дадеме поддршка во надминување на сите предизвици кои што го очекуваат во иднина и со желба што поскоро да ни се врати меѓу нас, бидејќи знаеме сите дека тој беше дел од нашите манифестации, од нашите настани во општините кои што се случуваат како новинар. Му посакувам побрзо опоравување и враќање меѓу сите нас. Во организацијата на хуманитарниот концерт се вклучи и Центарот за лековити билки и шумски плодови „Амброзија“ од Пехчево, како и општината Пехчево.